До крајот на месецот Македонија ќе се соочува со денови кои се решавачки за неа. Подготвени сме од тоа да излеземе постабилни и посилни. Договорена е патика по која ќе се движиме за да ја направиме Македонија нација со помодерни политики, кои што се посоодветни за големите меѓународни коалиции, изјавил министерот за надворешни работи Никола Поповски во интервју за италијанскиот весник Ла Верита, коментирајќи ги случувањата поврзани со преговорите за формирање влада. Поповски во Ла Верита нагласил дека брзото формирање на влада ќе покаже дека земјата е стабилна и еден начин да се одолее на странското мешање и влијанија. Ги направивме изборите затоа што успеавме сами, а тоа е согласно со изреката: ако имаш проблеми, не чекај некој друг да ти ги реши. Сега во рамките на договорената патека на движење ќе успееме да покажеме дека сме стабилни. Нашата цел е да влеземе во Европската унија и во НАТО. Ние сме мала земја и затоа нашите односи со ЕУ треба да ги направиме постабилни. Кога си надвор од големите коалиции и кога си мал, лесно потпаѓаш под влијание на надворешните фактори. Ова главно произлегува од недостигот на стабилност. Сега оваа стабилност постои, затоа сум сигурен дека странските влијанија ќе изостанат. Во продолжение на интервјуто, Поповски зборува за влијанијата од американскиот магнат Джордж Сорос, за кој вели оти на невладините организации им подарувал милиони за да спроведуваат скриена политика секогаш во корист на левоориентираните партии. Поповски негира дека Македонија е против невладините организации општо. Кога падна владата во 2015 година, имаше многу странски притисоци од страна на играчите на меѓународната сцена, но и на странските разузнавачки служби. Не сметајќи ги притоа фондациите и лобијата кои што се уште притискаат врз македонското граѓанско општество. Притоа мислам на фондацијата Отворено општество, предводена од Джордж Сорос. Сорос се мешаше со години и продолжува да се меша. Преку своето лоби финансира голем број невладини организации кои што се присутни на нашата територија. Невладините организации се добре дојдени доколку спроведуваат невладини активности за поддршка на домашните заедници. Но ако наместо тоа прават нешто сосема друго, не се добре дојдени. Отворено општество финансира субјекти кои што на нетранспарентен начин се занимаваат со политика, а тоа е неприфатливо за нас. Би било неприфатливо и за Италија. Тој информирал дека лобито на Сорос финансирало македонски организации со сума која што се доближува до 5 милиони долари годишно. Сите овие години според Поповски Отворено општество во Македонија потрошила 60 милиони долари и дека 90% од финансиските средства кои легнуваат на сметка на невладините биле од овој извор и дека дел од корисниците се политички активни и дека тоа не можело да биде прифатено од ниједна суверена земја.